Mobiluri justiciis sahlis geografiuli areali gaizarda dgheidan iskvemu kartlis khud sopelsa da mat shemugarenshi mtsqoreb 23000-amde mumkhmarebals 460-ze met servis miatsudis. Mobiluri justiciis sahlis servisebit pirvelad Marneulis munitsipalitetis sopel Algetis mtsqorebleba isargebles. Проекти кои целцадзе метија јустицијс министрис иницијативи тхорцил дебадат схради ги умспарат. Целис боломде кој крештал територија за икнема шесадзле бели мобилури јустицијс сакли царге блобата пактилот му сакле обас. Адгил за јак шесадзле блоба и царге блос им отха само за адзе мети сервисит. Ромлсац јустицијс сакли гасен с магали хариски стандартит. Мобилури јустицијс сакли мојм сакуре бата ахло би тоа за самија тас му сакле. Рад салиам нишно лованија да му сакле обис мотхона ихо. А се ви ахсани шнавија си сром им динаре целс. Целис боломде ки да верти мобилури. Justiciji sahli dajemateba kojemo kartili s regions.